Од Струмица почна информативната кампања за ИПАРД фондовите. Министерот за земјоделство и директорот на Платежната агенција Љупчо Николовски Николче Бабовски оттука го објавија и новиот јавен повик за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој за инвестиции во материјални средства на земјоделски стопанства од ИПАРД 2 програмата. Оваа програма овозможува неповратна финансиска поддршка во износ од 60 до 70 одсто од вредноста на вкупно прифатливите трошоци на инвестициите. Тоа се инвестиции во изградба или реконструкција на објекти за одгледување добиточна храна, складишта за храна, станици за репродукција, оранжерии или оранжерии и расадници, складишни капацитети, силоси за разни намени од сточарското и растително производство, магацини за биомаса. Понатаму, изградба или реконструкција на објекти за преработка и продажба на земјоделски производи, ладилници, капацитети за пакување, простории за производство, пакување, складишување, продажни места, објекти за подготовка на суровини, складишта за жито. Исто така, јавниот повик поддржува инвестиции во садење или пресадување повеќегодишни дрвја и растенија, како и инвестиции во нови машини и опрема, односно земјоделска механизација и опрема за повеќе намени. Дополнително, повикот вклучува инвестиции за наводнување на фарма, набавка на специјализирани транспортни возила, развој на инфраструктурата и други инвестиции. Од средствата кои ќе бидат кофинансирани, 75 проценти ќе бидат обезбедени од ИПАРД програмата, а 25 одсто од средства на буџетот на Република Македонија. Вкупната финансиска поддршка за овој јавен повик е близу 12 милиони евра. Крајниот рок за поднесување на барањата е 9 февруари 2019 година. Со тоа што на располагање на потенцијалните апликанти им се 11,8 милиони евра, кои што треба со квалитетни апликации да ги достават до агенцијата до 9 февруар 2019 година во затворен плик со назнака за јавен оглас 03 и на тој начин да можеме уште во текот на оваа година која што доаѓа да искористиме 18 и повеќе милиони евра кои треба да се вратат во македонското стопанство. Ние, можам да кажам, со големо задоволство од ИПАРД 2 програмата, од првиот повик на рекордно склучениот број на договори, веќе имаме скоро 400 реализирани договори за кои се дојдени барања за нивна исплата, а веќе преку 130 договори се исплатени во вредност од 1,4 милиони евра. Значи, ние само за една година успеавме да вратиме во македонското стопанство 1,4 милиони евра, кои што со планираните инвестиции во нареднава година навистина ќе бидат една вистинска поддршка на целокупниот аграрен сектор. На настанот беа презентирани и деталите за објавениот јавен повик за мерката инвестиции во физички средства за преработка и маркетинг на земјоделски производи, кој што е во тек и е наменет за сите мали и средни претпријатија кои работат во секторот за производство храна и прехрамбени производи.